Според податоците за продажбата на нови возила во Европа, вечниот лидер Golf го загуби тронот, но нема да замине во историјата. Се шират неофицијални вести дека Volkswagen многу брзо ќе го представи неговиот електричен наследник. Според нив се работи за моделот за кој досега се споменуваше дека ќе биде означен како ID2. Најавен со концепт во 2021-та, тој треба да биде поставен на унапредена верзија на постоечката електрична платформа и да биде малку подолг од сегашниот Polo. Оваа одлука на германците е сосема логична, бидејќи култното име Golf има голема вредност кај купувачите и неговата замена со генерирачка ознака би немала смисла. Производството на електричниот Golf се очекува да започне во 2025-та година, а засега нема потврда дека се уште се планира да чини околу 25.000 евра. До тогаш ќе се дружиме со сегашната генерација која наскоро ќе доживее редизајн.